Петта година поред Македонија и натаму останува хибриден режим во транзиција, се констатира во новиот извештај на Freedom House. Извештајот покажува дека во целиот регион е забележан пат на демократијата, а бројот на држави кои се оценети како демократски не бил помал од 1995 година. Познавачите на состојбите коментираа дека застојот се должел на големиот број на корупција, каде Македонија пливала во неблагодарни действија. За работите да мрднат од мртва точка, познавачите велат дека треба да се променат огромен број на работи, кои периодов тешко се придвижуваат. Македонија е во групата на хибридни режими од 2015 година, веќе пета година во ред. И во 2015 година, заради кризата и скандалот со прислушување, паѓа за голем број поени назад и подлабоко во таа категорија, од која што е тешко да се излезе за кратко време. Начинот на кој што работи оваа категоризација е дека треба да се сменат огромен број на работи за да се поместат работите во една година значително. Значи, вас ви треба, како што, например, се случи да вие одеднашка изгубите голем број на поени заради тоа што се објавува дека имало масовно прислушкување и расширена корупција, такво нешто ви треба сега во спротивна насока. Категоријата на држави со транзицијски хибридни режими значи дека во Македонија се кревки демократските институции и постоја значителни предизвици кои се однесуваат на политичките права и граѓанските слободи. За да се мрднат работите брзо кон подобро, потребна е огромна обштествена инвестиција во подобрување на демократските стандарди. Овде кога зборувам независноста на институциите, најмногу градење на нивниот интегритет. И сега прашањето на инвестирање е колку вие можете да вложите во тоа, за колку време ќе можете да го достигнете нивото за да излезете од таа категорија на транзицијски хибриден режим. Според документот, Косово и Македонија се единствените земји во регионот кои остварили мал напредок во однос на минатогодишниот извештај. Напредокот на Македонија изнесува само 1%, но земјава и понатаму припаѓа во категоријата хибридни режими. Во истата категорија се Албанија и Босна и Херцеговина, додека Хрватска е единствената држава од регионот која се смета за делумно консолидирана демократија.